Промена на законската регулатива, но и начинот на доделување спорски ваучери, но и транспарентно објавување за што и како се трошеле парите од ваучерите. Ова беа дел од заклучоците од денешната конференција на тема «Отворено за корупцијата во спортот во фокус мерката ваучери», организирана од владата, а на кој беа присутни повеќе спортски работници. Вице-премиерката Славица Грковска кажа дека конференцијата била плодна и излегле доста заклучоци. Имавме повеќе заклучоци. Јас сакам да се заблагодарам на сите на плодната дискусија, прилично искрена и отворена дискусија, затоа што тоа само еден од можностите да се најдат вистинските решенија. Се договоривме да ги анализираме компаративните искуства од други држави во овој сегмент. Имаше предлог од градоначалникот, на кого сакам да се заблагодарам за тоа што беше домаќин, да се разгледат можностите да се децентрализира начинот и механизмот на доделување на и на распределба на ваучерите. Предлог е ваучерите да се доделуваат директно на спортските клубови наместо тоа да оди преку компаниите. Агенцијата за млади спорт смета дека потребна е промена на законската регулатива за поефикасна распределба на спортските ваучери, но и како тие пари од државата се трошат. Според него, потребна е контролен механизам врз федерациите кои се еден од најзначајните филтри за тоа кој колку треба да добие. Дефинитивно, јас сум бев и сум уште за промената на ваучерскиот систем. Бев уште од самото формирање на законот, на самото формирање на програмата, државната програмата, владината програма, кога реков дека мора се упрости и да се затегне овој ваучер систем. Се надевам дека со самото тоа што заедно со вице-премиерката се става толку голем фокус на ваучерскиот систем, се надевам дека тие работи веќе си фаќаат свој терен. Да, тие средства, тие ваучер систем е наменет за спортистите, за федерациите, за клубовите, и треба до таму да стигнат, не да завршат во некои си џепови од фирмите или не знам на крај да ги да се сведува дека да се оценуваат клубови или спортисти за да се реализира тој ваучер. На иста линија беше и министерот за правда Никола Тупанчевски, кој смета дека треба да има контрола каде и за што завршуваат парите од државата. Значи, се разбира дека одредени дефекти, аномалии постои во законската регулатива, меѓутоа суштинското или она што е релевантно како фактор е практично институциите и начинот на кој што е применуваат таа регулатива. И досега можам да кажам дека имаме релативно коректна правна рамка, меѓутоа дефинитивно таа правна рамка има одредени недостатоци, инсуфициентност во однос на она што се нарекува конзистентна правна рамка и верувам дека денешната расправа ќе се движи во таа насока. Денешната конференција во Струмица дел од низата што ги организира заменик претседателот на владата задолжен за добри политики на владење Славица Грковска.